Да, вечерва еве сум во Прилеп. Сакав да се видам со колегите, да ги слушам нивните проблеми и се разбира да се договориме во еднина како можеме заедно да се справуваме со заедничките проблеми. Ја денеска посебно дојдов во Прилеп за да повикам колегите на поголема солидарност, единство, затоа што без разлика на нашите разлики што ги имаме како новинари, како луѓе, како граѓани, мислам дека е од суштинско значење за да бидеме поуспешни во одбрана на нашите права и слободи, мора да научиме да збориме со еден глас. Затоа што поделбата што некој сака да ја создаде меѓу новинарите не е во интерес на новинарите. И тие новинари кои што нема да го следат овој повик за единство, за солидарност, практично сами ќе се дистанцират од новинарската агенда и фела. Денеска, она што денеска го слушав во Битола, во Прилеп, не можам да не кажам дека сум длабоко разочаран од притисоците на кои се изложени колегите. Ако 1% од оно што јас денеска го слушав овде е вистина, како локалната самоуправа или општината, или луѓето во општината се однесуваат кон локалните медиуми во Прилеп, ако 1% е точно, тоа е страшно. Јас веќе и заедно ние како ЗНМ веќе од понеделник веднаш ке барам средби и на централно и на локално ниво, ке ги алармирам и меѓународниот фактор. И овој притисок кој што се изложени медиумите во Прилеп мора веднаш да престане. Ако не, тогаш ќе проговориме јавно. И оние кои што мислат дека можат да ги замолчат медиумите, нека знаат дека тоа не се случило во изминатите 10 години и 20 години, нема да успеат и овие новите. Така да, мислам дека во интерес на сите да се воздржат, да бидат во ниво на нивните задачи и одговорности. Локалната заедница, локалната самоуправа, општината мора да биде отворена кон новинарите. Не смее селективно да се однесува кон нив и не смее на нив да им изготвува прилози и медиумите и новинарите да ги претвори или да ги инструментализира за политички интереси. Повикувам уште еднаш тие притисоци веднаш да престанат. Иначе ние како здружение ќе направиме се, таа вистина да ја знае секој граѓанин во Македонија, а ќе ја алармираме и меѓународната заедница.